Здраво, ова е 351-то издание на Видеологија со Златко Ѓелески, дигитален краток осврт за актуелни филмски остварувања, односно спонтана критичка анализа која е збир на прв печатоци илустрирани со подвижни слики. На денешниот репертоар е Ариел Пейн од Джеси Ајзенберг, во кој станува збор за двајца братучеди, Дейвид и Бенджи Каплан, глумени од Джеси Ајзенберг и Киран Калкен, кои се пријавуваат да учествуваат на една тура низ Полска во чест на нивната покојна баба, меѓутоа тие имаат сосема поразлични темпераменти, на кои не им треба особен причинител за да започнат меѓусебни конфликти и конфронтации. Уште во првиот двоплан кој го делат Дейвид и Бенджи може да воочиме дека се потполно опозитни темпераменти во прашање. Дейвид е пресметлив, која калкулира секоја минута и одлука, додека пак Бенджи е спонтан, нескротлив и пркосен лик, која живнува секоја соба во која ќе стапне за потоа да се посере во истата. Импулсивен и интензивен, создавач и уништувач. Патешествието, колку и да е возобновување на некаква поврзаност со корењата, толку е и подобрување на соодносот помеѓу братучедите, кои ретко наоѓаат време да го споделат заедно, иако биле неразделни во минатото, но денес се различни луѓе од тие од спомените, помеѓу кои се наоѓа една емоционална празда која се заснова врз една латентна неискажливост. Калкин е несоприлива лавина во филмот, а неговиот лик е причинител за засрамување на Дейвид од избувливото однесување на Бенджи, кој си има своји демони и секој ден си ги понесува со себе, кои се чуваат за пресвртот на филмот. Бидејќи поради оваа недразнувачка изведба, најпрвен се врзуваме со Дейвид, кој мора да го толерира ова непресметливо однесување на Бенджи, кое штом дознаеме барем дел од мотиваторите на агонијата, отклучуваме нови капацитети на емпатија со неговото однесување, што на визуелен план е решено со самата облека. Имено, на почетокот Бенджи носи црвена облека, а Дейвид сина, а во разрешницата на филмот ја заменуваат бојата на облеката еден со друг, што значи дека настанала некаква трансформација помеѓу нив и сплотување по артикулираната емоционална конверзација на кровот со помош на изустување на премолчените јадежи и чемери на душата, каде се крие вистинската болка. Во една трагикомична сцена Бенджи ја истакнува потребата од емоции, односно да излезат ликовите надвор од челуста на фаховите на модерниот човек, кој компартментализира секако вид на емоционален навој, што ќе помине низ неговото тело, па ова патување низ Лублин на хартија треба да биде своевидно будење на сетилата и поврзување со прималното, само што модерниот човек одамна е занемен од праисконското сепство и ужива во благодетите на модерното општество, како што е првата класа во брзите возови. Ако има некоја реплика која резонира со модерното битисување, тоа е констатацијата дека парите се хероин за досадни луѓе. Цикличното врзување на првата со последната сцена на аеродромот е соодветно решение, за да биде таговноста поголема, бидејќи Бенджи, ако ја напушти гужвата на аеродромот, ќе се соочи со самотната согледба на празниот дом, па затоа насловот на филмот му е верна придружба, затоа што во дадена ситуација самиот лик ќе напомене: никој не сака да биде сам. Патешествието во овој роуд филм се комплетира, но прашањето е колку тоа ќе влијае понатаму на Бенджи да ги избегне иманентните непријатели и стапици и преиспита некои животни одлуки и нивните реперкусии. Камењата на прагот над вратата од Полска ја носат символиката на непрактичното врзување со минатото по секоја цена, кое штети на сегашноста, не само од практични причини, затоа што може да се лизне жената која живее таму, туку тоа представува дополнителен товар кој ќе ги спречува ликовите да одат напред, надминувајќи ги непремостивите одлуки. Штета што Ричард Ајоаде не се нафати да го глуми водичот, ама и Уил Шарп си ја заврши својата улога во сенка на двајцата протагонисти. Дженифер Греј, актерката во чиј што знак беа одбележани 80-тите, беше пријатно изненадување што Джеси повторно го вперува светлото на рефлекторот во неа. Би го вброил од рангот на филмовите на Кели Рајкарт ова издание, односно Old Joy, каде заедничкото патување е предложка за возобновување на нарушените односи на ликовите, кое можеби не е во длабочината на шумата, но е во непозната земја во која се странствува. Полскиот кинематографер Михал Димек, за кого ви говорев кога го рецензирав Ио и го напоменав во Свит, ќе говорам кога ќе го рецензирам The Girl with the Needle, со кого имав чест да се запознавам во битола на Манаки, кој е еден од најзначајните млади европски директори на фотографија, кој и тоа како го владее занаетот, меѓутоа мене ме плени неговата умешност во имплементирање на
истиот во разноврсни творби. Во случајот на Real Pain секако дека присутно ќе биде неговото прецизно кадрирање на екстериери, сепак работи на домашен терен и умее да улови впечатливи кадри на минускулноста на човекот визави волуменозните споменици, згради и останати објекти, што дополнително додава на анксиозната оттуѓеност на странците во страната земја, особено во широките планови во концентрацијалниот логор. Штета што е пропуштена можноста да се компонира автентична музика за потребите на филмот, иако делото воопшто не е немо, напротив, композиции на Шопен се распространети на секаде низ ДНК-та на филмот, кој исто така се реферира во самото дело. Монтажерот на The Big Sick, Роберт Насао, мора да се пофали кој комплементираше питка верзија на филмот, во кој можеби нема доволно простор за интеракција со спорените ликови и нивно подобро запознавање, но затоа пак одлично се одмотува клопчето на проблематичната корелација на братучедите, така што градацијата во дејствието си добива своја кулминација во молчеливите сцени во логорот. Джеси Ајзенберг се разбира дека многу добро ви е познат по својата енормна актерска кариера, глумејќи од Марк Закерберг до секој невротичен брзозборка од филмовите на Вуди Ален, но предпоставувам дека многу малку сте слушнале за неговата режисерска кариера, која и не е толку далечна од типот на актерските улови кои се нафаќа да ги игра. Најчесто снима семејни драмедии, односно ги вбризгува комичните чинители во фрактурираните семејства, чии што членови се обидуваат да најдат заеднички јазик за да може да продолжат да живеат заедно. Нема да го заборавам првиот краток филм кој го режираше, кој кога го гледам од денешен аспект ме растажува затоа што успеа пред камера да доведе еден великаните на хорор жанрот, како што е сега веќе починатиот Вес Крейвен, во филмот Becoming a Werewolf од 2005 година, кој треба да биде мокюментари, односно лажен документарец, кој би се состоел од интервјуа и снимки зад камерата од снимањето на Крст. При што Джеси е во друштво на виртуозо на специјални ефекти Грег Никотеро, па за автентично да ја долова трансформацијата од човек во врколак, Джеси ќе дозволи да биде каснат од врколакот во шумата зад куќата на Никотеро, започнувајќи својата режисерска кариера со хорор комедија со двајца мајстори на занајатот. Првиот долгометражен игран филм кој го режира е When You Finish Saving the World од 2023 година, во кој Фин Вулфхард и Джулиан Мур глумат син и мајка кои се обидуваат да најдат заеднички јазик, без разлика на тоа што синот мисли дека е музичар и инфлуенсер од неговата соба, а неговата мајка работи во прифатилиште, каде се раѓа низината потреба за подобрување на низиниот однос со синот, кој се базира на истоименото аудио дело работено за Audible, кој беше прикажан на Sundance, Кан и неколку американски фестивали. Во подготовка е неговиот следен комичен проект во кој срамежлива жена станува дел од низината локална трупа која поставува мюзикал со Джулиан Мур и Пол Джиамати. Така што има јасно зададени координати во кои Джеси како режисер одлучува да плива помеѓу напливите на мелодрамата и комедијата со ликови кои треба да се носат со неизлечената несигурност и ликови со прекумерна самодоверба. Двата филма се продуцирани од Ема Стоун и низината компанија Fruit Tree. Ајзенберг во неговата режисерска кариера си создаде една комфорт зона, снимајќи филмови за интимни релации на грст ликови, но дополнувајќи го кадарот со епизодисти, со кои немаат позначителни интеракции, туку се оправдание за централната тема, па затоа би ме интересирало дали може да излезе надвор од стапицата на формулаичноста која самиот си ја изгради за авторскиот израз, или ќе продолжи да снима вакви мали, но безбедни филмчиња, кои колкаво срце и да поседуваат, нема да содржат поголеми ризици кои би ги направиле да бидат култни. Филмот имаше својата премиера на Sundance, каде беше наградено неговото сценарио и се подигна прашина за остварувањето, каде беше купен од Дизни за $10 милиони. За објавувањето на Hulu, кое Searchlight и 20th Century го пролонгираа шетајќи го на бројни фестивали во Рио, на Beyond, во Пусан, Њујорк, Цирих, BFA, Рим, Чикаго, Загреб, Торонто, Стокхолм, за да го одржат во живот дискурсот на делото за по 11 месеци да го дадат на кинорепертуарите и кон крајот на годината, која ќе дојде време за номинирање, Калкин да биде номиниран за Готами, Глобуси и Бафти, вклучувајќи и 2 номинации за Оскар во компетитивната категорија за споредна улога за Калкин, каде нема лош перформанс, и за оригинална сценарио на Джеси во прилично добро друштво на The Substance, Anora, September 5 и The Brutalist. Победа е само да се биде номиниран во вакво друштво.
Мелодрама, која ги користи комичните чинители помеѓу протагонистите, за да го задржи вниманието на гледачот пред да засече подлабоко во нив, дознавајќи ги премолчените тегови, кои се причинители за нивното однесување, преозначувајќи ја творбата. Очајната потреба за поврзување со минатото може да биде и препрека и за сегашноста и за иднината. Ако морам да го евалуирам, тогаш A Real Pain од мене има 4 од 5. Доколку ви се допаднат 351-то издание на дигиталната архива Видеологија, лајкувајте го видеото, споделете го и следете го каналот. Последете и поснатите рецензии на виртуелната полица. Ви благодарам за вниманието. Поздрав!